предложите подолгорочни визи, програмска определба и лична заложба, Обштината Демирхисар и Управата за заштита на културното наследство, иницировавме еден начелен договор да се изврши на теренски истражување на познатиот археолошки локалитет на древниот антички македонски локалитет Бријани, кој се наоѓа на возвешената Граишка Чука на околу 2 км североисточно од Демирхисар. Се договоривме сиото и материјал што ќе биде пронајден понатаму да припаде на општина Демирхисар, а перспективно ние да обезбедиме соодветен простор за отварање на една локална музејска поставка. Со овој проект ќе обезбедиме многу драгоцени и нови научни сознанија за локалитетот, а на тој начин ќе се подигне и јавната свест за заштита и одржување на материјалното и нематериалното наследство. Исто така, ова е многу битно за локалната самоуправа, што ќе имаме уште една потенцијална туристичка дестинација во нашата општина. Нашите стручњаци кажаа дека од некаде треба да почне да се отвара лото на општина Демирхисар, каде што навистина се крие преголемо културно богатство,